Ова беше нешто од кое што најмногу се срамев како дете, а тоа е дека ние немавме купатила, јас немав тоалет. Се дур не наполнив, не знам, 16, 17 години и одевме по веце тука. За тие кои што не знаат, ова е полско веце. Најмногу ми беше срам да викнам другари на гости, затоа што што ако им се оди по веце, кај ќе ги пуштам да одат по веце, сфаќаш, као. И ми беше глупо да им кажам, да, надвор имаме полско веце, па идете таму. Океј, можеби си викаш, Александар, добро, си немал тоалет, не си можел да одиш по веце, си морал надвор во полско веце, но каде се бањаш? Овде. Не сте свесни колку пати тука ми има излезено змија. Овде, уствари, морав јас од втор спрат да се симнам до доле со лонец вода, врела. Таа врела вода, после тоа по скалите ја симнував надоле. Инаку да, и во лето, и во зима, и пролет, и есен, без разлика. Значи, дали врне снег надвор, дали е прежешко, не беше битно, јас тука цело време се бањав. И после со една, како црпалка или како да кажам, како друг еден мал лонец, претварав ладна вода и тука се бањав. Еве тука исто така има едно мало отворче каде што излагаше самата вода додека се бањавме, нормално за да не направиме поплава. Ајде сега дојди со мене да ти ги покажам кокошките на дедо ми. Е, сега ќе му дадам на внукот да ги пушти кокошките. Пили, пили, пили. Леле, дедо. Пили, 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 пили. Може да фатам кокошка? Може, фаќи, коса. Која да фатам? Кажи ми дали чопкат? Не, питело го фати, големиот. Ама страх ми од питело, чопке питело. Дедо, дек та фати мерак толку многу кокошки да чуваш? Во тоа нема подобро. Домашна храна, домашно јајце, не јадам вештачки јајце, не јадам со концентрати, јадам чисто природно. Ова е мојот прв точак што сум го имал како дете и буквално мислам дека цел двор го имам и цело село поминато со него. Еве, дедо ми сега го извади другиот точак кој што го имав како тинејџер. Од овој точак не можам да пребројам колку пати имам паднато. Тука сум со мојата баба. И не икше ти тука да живееш, се викше јас дали ќе успеам во живото. И дојде ден, значи ти самио успеа да дојдеш до овој ред. И јас се гордеам, сине, со тебе, многу те сакам. Многу те сакам, бабино срце мое. Многу. Ме е тешко што си малку далеко, ама се видуваме, идиш ме видуви, сине.